Во годишникот на Фондацијата за европски прогресивни студии, меѓу другото, се тврди дека умерените и прогресивните гласачи во државите членки на ЕУ имаат добри изгледи за победа на европарламентарните избори кои што ќе се одржат од 6 до 9 јуни оваа година. Прашањето е што значи ова за ЕУ и како и за перспективите на зимите кандидати за членство во Унијата, вклучувајќи не и нашите аспирации тука. Да, прво сакам да кажам, станува збор за фондација која е фактички главен think tank кој што ги снабдева европарламентарците од левиот и социјалдемократскиот блок во со предлог политики и афирмативни мерки кои што им помагаат на прогресивните сили да понудат подобри решенија, подобри политики. Значи, таа фондација со тоа се занимава и е нели во топ 3 во светот и во рамките на тие состаноци кои што се одвиваат. Имаат они посебна секција академска со научен совет кај што членувам јас. Редовно се разговара нели за сите прогресивни предизвици пред се и се нудат решенија за тоа. И последниот состанок се одржа пред на 24 јануари, каде што лично посведочив дека сам освен еден тон истражувања кој што го потврдува тоа дека во Европа не се е изгубено во смисла на прогресот, иако тоа на пример кај нас доминантно се форсира како теза, напротив тоа не е така. Голем дел од европското население точно го препознаваат, ја препознаваат важноста на прогресот и опасноста од радикализирањето на некои политички формации и во таа смисла многу е важно дека прогресот има и големи шанси за успех. Заедно со анализите кон ова има и анализи кои што потврдуваат успех дури во на прогресот дури во на американските избори, па дури на лабористите во UK и од овие динамики и нели година на избори. Светот знае дека доколку не ги избере демократските опции, либерално-демократските опции, дека може да уште во уште подраматични сценарија од актуелните да влезе. Вие прашавте што значи за Македонија тоа. Во прогресивното крило во рамките на Европската Унија, како никогаш до сега, нема интерес за проширувањето. Значи, уште поубедени се и уште поангажирани се тоа да биде реализирано, нели на линија на продлабочувањето паралелно со проширувањето. Проблемот е што е кај нас ова паралелизација на продлабочувањето со проширувањето, некои од регресивните сили ја користат за да го девалвираат значењето на Европската Унија, а со тоа и нашиот напредок кон Унијата. Така да, високо на агендата останува проширувањето, тоа го потврди, ако не слажам, пред некој ден и белгискиот амбасадор, кој што кажа дека и во рамките на председавањето со нели сегашното председавање со Унијата ќе продолжи да го реализира тоа што е веќе зацртано. Не помалку важно е тоа што нели Урсула фон дер Лајен, која што од една малце поинаква провиненција политичка, стана символ на она што го викаме fast track enlargement, шампион фактички во настојувањето да се прошири Унијата. Ова од многу причини се случува. Прво геополитички, меѓутоа и секако геополитичките носат со себе и вредностни експозиции во смисла на нели демократскиот наспротен и демократскиот свет. Во ЕУ се повеќе се говори за Европска политичка унија, иницијатива на францускиот председател Емануел Макрон, која што веќе трае 2 години. Може ли накратко да ни кажете за што се работи и кои се перспективите на овој нов формат на политичко здружување во Европа и што тоа може да значи и да го надополниме и за нашата земја? Па именно ова што предходно го кажував, фактички формацијата, таа формација само тоа ме кажува, значи политичка унија. Тоа е унија на земји кои што пред се демократски и сакаат прогрес, наспроти она што го сведочиме во авторитарните режими, вообичаено врзани за БРИКС.
Така што ова беше секако малце акселерирано од после нели агресијата на Русија врз Украина и беше како стимулус да се уште повеќе збијат радовите и да се оствари таа. Има еден интересен автор, тоа го нарекува како стратешка интимност, фактички, што е и точно во смисла на перспективите на Европа, меѓутоа во сојузништво со луѓе, со земји и политичари кои што не се, може би, во Европа, меѓутоа ги делат европските вредности, демократските вредности и прогресот. Например, UK не е во, нели не е со Брекзитот, не е, меѓутоа, и они контрибуираат во рамките на Европската политичка унија. Она има за цел да, и ние сме исто така тука, бевме на сите три самити до сега, значи како држава членка. Значи целта е да се направи резилиентност во однос на сите авторитарни екзибиции и инфицирања кои што доаѓаат од другите светови, кои што се, нели, ги знаеме кои се. Во таа насока, Иве, конкретно, како ја оценувате обштествено-политичката состојба во Северна Македонија во овој период? Па мислам дека ние сме во една незадвидна положба во овој момент. Прво, поради тоа што е поларизацијата е на високо ниво. И во други прилики сум му кажала, поларизацијата не е состојба на антагонизам, туку е една состојба на статус кво, во кој што ништо не се случува. Ниту одиме, ниту продолжуваме со преговорите, ниту правиме нешто друго. И сега тоа сите знаеме од резултата на повеќе фактори, меѓутоа најдоминантно преговорите се закочија поради неусвојувањето на уставните измени и против отпорот од опозицијата што дојде во врска со нив. Значи, ние сме во фаза на отпочнати преговори, имаме преговарачка рамка која што ги нема оние првични барања кои што ги има бугарските представници тогаш, значи тоа све е елиминирано од преговарачката рамка. Имаме преговарачка рамка, имаме завршен успешно скрининг со високи оценки и сега таман со другата нога да влеземе во преговарачкиот процес, ние сме, значи, само блокирани во овој понатамошен наш стратешки пат. Тоа во никој случај не може да биде добро за земјата, затоа што земјата толку години и нашите партнери стратешки вложуваа во оваа, нели, афирмација на европската агенда, собранието за време, нели, на освојувањето на независноста го декларираше тоа како стратешка цел. Сега членка сме и на НАТО и сега последната врата што треба да се затвори, да се заокружи тоа наше, нели, субјективизирање во демократски и мирен поредок, затоа што Европа токму тоа, свет на мир и на демократија. Најдолгорочен мир имало во Европа. Од постоечките, нели, политички или историско-политички моменти кои што сме ги сведочиле. Така што не сме во некоја поволна положба, меѓутоа се надевам дека на предстојните избори граѓаните ќе ја сватат важноста колку е добро и колку е битно и за стабилноста, и за развојот, и за напредокот да, нели, го откочиме ова како да го наречам, затворено. Ова да ја отвориме таа затворена врата која што нели сами си ја затворивме. Се формираше техничка 100-дневна влада, значи почнавме да го одбројуваме тој изборен процес што треба да се случи во април и во мај. Ние како организација и мониторингот кој што го вршиме секојдневно бележиме се поголем број на националистички наративи и пропагандни наративи и дезинформации кои што чи број се зголемува се повеќе во како се приближуваме до изборите и во тој контекст изборен. Колку тие ваквите појави, наративни појави, ваквиот дискурс и како ќе се одрази на изборниот процес? Па видете, тоа инжинирање на јавно мислење преку
хибридни закани, бидејќи тоа спаѓа во хибридна закана, што е целта нивна е да се прво да се намали целосна доверба во институции, да се намали чувство за на сигурност во земјата, да се наметне една атмосфера на безнадежност, на страв, и од таа перспектива потоа да се мобилизираат некои гласови кои што секако, доколку се акумулираат во определен изборен формат и кампус политички, потоа секако дека би застранеле кон други позиции. Ние тоа го гледаме, нели, дури некои субјекти се финансирани од такви центри, и тие имаат за цел секако да не одвратат од нашиот толку тешко, буквално тешко изеден пат. Ние не направивме еден компромис, многу компромиси направивме за да стигнеме до тука. И тие компромиси што ги правевме сега се злоупотребувани против нашата државна и стратешка цел, а тоа е за окружување, нели, на евроатланската перспектива. Така што на ова мора многу сериозно да се одговори. Тоа значи дека секојдневно то пресретнување на дезинформациите и треба да биде истовремено да постои информативно бомбардирање со факти и пропаганда, дури би рекла и пропагандна, нели, афирмација на она што е точна информација, на она што е вистина, на она што е спин. И тука мислам дека ќе биде жестоко во предстојниот период. И што можам да кажам, да апелирам граѓаните дека да внимаваат што читаат, што се информираат, да не запаѓаат во тие информативни дисонанци. Колку ќе чини европската перспектива Северна Македонија доколку граѓаните се одлучат за се одлучат против, ајде да речеме, тој неформален проевропски политички блок? Што ќе се случи со европскиот пат во тој случај? Па ако се одлучат против европскиот блок, нема да има европски блок, мислам, што би можело да се случи. Меѓутоа, немањето на европски пат, со немањето на европски пат, макар и во, нели, преговарачки услови, има многу позитивен трансформативен ефект. Што значи тоа? Сите земји што преговарале со Унијата, самите преговори фактички имаат трансформативен реформски ефект врз земјите членки. Значи, тој некој да речем условно притисок да реформирање за копенхашките критериуми, за се што значи демократија, прогрес, мир, стабилност, институции, владеје на право, борба против корупција, значи, сето тоа му доаѓа како некоја гравитациона сила која има дури и преговорите, а камоли па членството, врз земјите, што значи дека самите преговори имаат развојна компонента за земјите од калибар како нашата, нели, поготоа што са млади демократи и со искуства социјалистички. Но, доколку и тоа не продолжи, ние можеме да се најдеме во една ситуација каде што ќе биде зголемен, каде што ќе се зголеми авторитаризмот, меѓутоа и една имплозивна состојба која што може да доведе и до меѓуетнички проблеми и тензии. Зошто? Од причина што нема субјект во албанската, во албанскиот електорат кој што не е за членство во ЕУ. Додека ке македонската популација исто така се уште е голема поддршката за ЕУ, меѓутоа еден корпус на гласачи се секојдневно инструирани и им се брейнвошинг се предмет на, нели, испирање на мозок со дезинформативните содржини и со, нели, обезвреднувањето на Европската унија, со евроскептицизам. Некои од научните кругови за жал ги продржуваат овие идеи, па дури сугерираат, нели, приклучување кон БРИКС, кое што е тотално, значи, нонсенс од многу причини. Така што доколку западнеме во една таква самоизолирачка позиција, линиите на развој се следни. Изолација, од изолацијата произлегува логички, ке произлезе авторитаризмот, од авторитаризмот ке се налепи етно, нели, популистичката идеја, која што потоа може да доведе и до меѓуетнички тензии, и крајната консеквенца се знаеме сите што е на тоа.
Некои од албанските аналитичари, умирени и демократски расположени, укажуваат на ова, и други, мислам и од македонците, исто, укажуваат ова секојдневно, вклучувајќи и мене. И тоа мора да се земе сериозно во предвид. Затоа сега, како никогаш до сега, ни е потребна една обединувачка платформа. И најважно се, што токму Европската унија, односно членството во унијата, е најобединувачкиот можен пункт, низ кој што ние можеме да продолжиме напред. За крај, само ќе се навратам на нешто што исто беше актуелно минатата недела, а тоа се односите меѓу заедницата како основа за стабилност и развој и безбедност на нашата земја. Односно, вие бевте дел од експертската заедница, каде што и ние како организација и наши представници учествуваа, што работеа на изработка на стратегијата за интеркултурализам. Кои се вашите, кои беа вашите главни препораки во оваа област? Па, тоа е една многу благородна идеја. Започна, нели, со, во првиот турнус, започна со како стратегија за едно општество интеркултурализам. Сега во вториот турнус се преименуваше стратегијата за интеркултурализам и општествена кохезија, иако предизвикана од, нели, разните кризи кои што во меѓувреме се, со кои што се соочи светот и државата. Поентата е да се развие, нели, контакт помеѓу културите, но главната преокупација беше не да се ствараат нови институции, туку во рамките на расположливите капацитети да се еманципираат инстанциите кои што се директно врзани за овие прашања, да понудат посилен, поважен интеркултурен диалог, како на дополнување на она што веќе го имаме како норма во смисла на мултикултурална акомодација, во смисла на нормативен порадок, бидејќи ние го имаме како норма, нели, Охридскиот рамковен договор, тоа е дел од нашиот устав, и тоа е на ниво на институција и норма. Но сите она што го зборувавме и тогаш и сега и се уште го зборуваме, она што треба да се, на она што треба да се работи е да има малку посилна општествена кохезија или поголема помеѓу различните културни групи, или така да речам, една поголема интеграција социетална, меѓутоа интеграција без културна асимилација, што значи валоризирање високо на различните култури, целосно, нели, културна автономија во смисла на што е гарантирано со уставниот поредок, и поголема, поголем диалог, поголема вклученост на сите во рамките и, уште најважно, висока сензибилизираност на сите, на целото општество за развојот на социјалната кохезија или интеграцијата на сите културни групи во земјава. Така што јас сум задоволна и од првиот и од вториот турнус на изработка на стратегијата, се разбира дека може и подобро, но тие се такви во ваков формат, затоа што исто така, еден од принципите на изработката на стратегијата беше да не се занесуваме со преамбициозни, нели, цели кои што никогаш нема да бидат реализирани, туку да подобро да се прават мали, но долгорочно ефективни чекори, отколку, нели, големи амбиции. Секако дека има уште многу што да се додаде, да се дополни таа стратегија, но треба полека и темално. Тоа беше еден основни принципи, во таа смисла, стварно сум задоволна од тоа и како се изработи, како се спроведува и акцијски план има. И исто така важно е дека оваа коалицијава на власт не се откажа од оваа стратегија. Иако во почетокот имаше отпор од определени политички фигури заради, нели, губење на евентуални етничко-корпоративистички поенчиња што може да ги добијат. Сега тоа не е случај.